Почитувани граѓани на општина Неготино, денешниот прес ќе се однесува информација и покана до граѓаните за ден сабота, 6.6.2026 година, во 11 часот во салата за состаноци во Собрание на општина Неготино, ќе одржам трибина за која ќе расправаме за повеќе деценискиот проблем со кучиња скитници. За што станува збор? Како прво, треба да ви известам дека кучиња скитници, нивниот третман во општина Неготино, актуелни проблеми и предложени решенија, тоа ќе биде дебата на 6.6.2026 година, како што кажав, во 11 часот во општинската сала на Собрание на општина Неготино. Јас како советник Љубе Темелков, заедно со ИПОС, тоа е Интернационална полициска организација за безбедност, се организира трибина, на која трибина граѓаните треба да земаат учество, а тема на трибината ќе биде кучиња скитници, нивниот третман во општина Неготино, актуелни проблеми и можни решенија. Организаторот ИПОС, Интернационалната полициска организација за безбедност, упатува јавна покана за активно учество до сите граѓани на општина Неготино, како и институции, како градинка, основни школи, гимназија и други јавни претпријатија да земат учество. Целта на поканата е преку институционален и конструктивен дијалог да се овозможи активно учество на сите политички и општествени чинители во изнаоѓање конкретни и одржливи решенија за проблемите со кучињата скитници во општина Неготино. Од присутните се очекува да дадат свои предлози и иницијатива, да предложат локални мерки и политики, да придонесат кон подобро институционална координација. Исто така, граѓаните треба да знаат дека организаторот Љубе Темелков заедно со ИПОС, Интернационалната полициска организација за безбедност, панелист ќе биде професор доктор Павле Трпевски, професор доктор по науки за безбедносен аналитичар. Исто така ќе биде и панелист магистар Анита Бошкова, магистар по правни науки од областа на криминологијата со посебна специјалност за заштита на децата во општеството. Исто така, унапред да се заблагодарам на овие што прифатија да присуствуваат и да одржиме една конструктивна и професионална дебата и да го решиме повеќе деценискиот проблем со кучињата скитници за доброто на граѓаните. Целта на јавната трибина „Граѓани на општина Неготино“ е да се отвори јавна и конструктивна дебата околу се поактуелниот проблем со зголемениот број на кучиња скитници на улиците на општина Неготино, како и последиците што овој проблем го предизвикува врз безбедноста, здравјето и секојдневното движење на граѓаните. Во изминатиот период, граѓаните се почесто реагираат на појава на крупни кучиња во урбаните и руралните средини, случаи на напади врз пешаци, деца, велосипедисти, како и на недоволно организиран систем за третман, стерилизација, домување и контрола на бездомните животни. Граѓани на општина Неготино, да ви дадам и една друга информација, дека ние имаме стационар Шепа, кој се вика, кој тој е регионален стационар измеѓу Демир Капија, Неготино, Кавадарци, Росоман и Градско, а се наоѓа во Росоман. И ние како општина Неготино плаќаме таму на годишно ниво негде околу, мислам дека негде околу 30.000 евра, и кој е бенефитот од тие пари, ние граѓаните треба да видиме што со тој стационар или нас во Неготино ни е потребна шинтерска служба. Сега за ова тромесечие, нели, треба општина Неготино да плати околу 5000 евра, а ја мислам дека имаме платено 80.000 денари за тромесечието, треба 5000 евра. Бидејќи јас како советник и другите советници не добиваме никакви информации, кога ќе побараме, не добиваме податоци, нели, документација од општинската администрација, бидејќи така е наредено од градоначалникот во овој момент, Марија Нацева, да не се дават никакви документи, за јас како Љубе Темелков да не ги изнесувам во јавност. Граѓани на општина Неготино, уште еднаш ве поканувам јавно да присуствуваме на трибината на 6.6.2026 година, тоа е сабота, времето е во 11 часот на трибината, локација општинска сала во просторите на општина Неготино. Очекувам дека масовноста ќе биде голема и дека ќе ги удостоиме ИПУС, нели, што е интернационалната полиција, професорите, како што кажа Павле Трпевски и професорката Анита Бошковска, тоа се врвни професори, стручњаци од овие области. Уште еднаш, граѓани на општина Неготино, верувам во вас и очекувам масовно присуство во салата за состаноци на општина Неготино. Граѓани на општина Неготино, бидете живи и здрави, мора да ги решаваме проблемите во општина Неготино за доброто на градот. Бидете живи и здрави, Неготино вечно, Македонија вечно. Ве очекувам во сабота на 6.6.2026 година во 11 часот во салата за состаноци на општина Неготино.